Десетгодишниот Овајш Батливала од Мумбај, Индија, признава дека секојдневно минува 3 до 4 часа играјки на неговиот таблет компјутер. Кога почнала да се жали на болки во вратот, мајка му Мезабин го однела на лекар. Проблемот почна во јуни-јули. Болката постепено се прошири од раката на грбот. Минува часови на телефонот и таблет компјутерот. Игра по 2-3 часа секој ден, што го предизвикува проблемот. Физиотерапевтката Садија Ванджара вели дека бројот на децата со хронична болка во горните екстремитети е во подем. Не станува збор за старење, не биле во сообраќајна несреќа, крвната слика им е добра, рентгенските и снимките со магнетна резонанца се во ред. Тогаш, во што е проблемот? Во телефоните и другите електронски направи за забава. Само Кина има повеќе корисници на паметни телефони од Индија. Технолошкиот гигант Cisco предвидува дека од сегашните 140 милиони до крајот на ова деценија, бројката ќе нарасне на 651 милион. Ванджара препорачува, најдобриот лек за болките се секојдневните вежби. Истовремено, таа ги советува децата како правилно да ги држат направите за да спречат болки. Start stretching it in all the possible directions that you can. Ванджара прогнозира дека со се поголемото користење на направите расте и опасноста не само од физички, туку и психолошки и емоционални проблеми.